Според законот за семејство, судот одлучува по барање на еден од родителите за измена на судската одлука со која детето се доверило на грижа и воспитување кај едниот родител. Тоа подразбира да бидат променети околностите, затоа што законот не предвидува рок во кој може да се поднесе ваквото барање, туку за тоа судот цени дали се изменети околностите од моментот кога првпат одлучил, во смисла дали родителот се грижи доволно за детето и дали неговите најдобри интереси ги штити. Истото се гледа и каков е статусот и во каква средина живее детето. Судот може да ја потврди претходната одлука и може да ја измени по претходно прибавено мислење од Центарот за социјална работа.